Денеска ќе ја запознаеме јавноста за недомечинското и неодговорно работење на претходните директори на јавното комунално предпријатие Комуналец Прилеп и како СДСМ, како партија ја практицирала власта на локално ниво, со што е доведено во прашање финансиското работење на јавното комунално предпријатие Комуналец. Имено, се работи за налог за извршување примен од јавното комунално предпријатие Комуналец Прилеп на датум 5.8.2022 година за неприфатени фактури и непримена стока од оперативно-техничкиот дел, каде предпријатието се задолжува да исплати, убаво слушнете бројката, сума негде околу 6 милиони денари за две половни возила за метење и чистење на улици. Абсурдот да биде поголем, метларки немаме, а ни стигне извршно решение каде треба да ги платиме. Односно, склучениот договор за јавна набавка од 15.8.2018 година помеѓу добавувачот и јавното комунално предпријатие Комуналец Прилеп не бил раскинат согласно одредбите на договорот, а по основ на записник на констатирана неисправност на датум 24.7. од вработени во јавното комунално предпријатие Комуналец и овластен сервис, каде е констатирано дека истите не се во функција и дека не треба да се примат. Еве го записникот кој стои во архивите на јавното комунално предпријатие Комуналец Прилеп. Тука се подпишани вработените и имаме печат од званичниот сервис кој го констатирал тоа. Да кажеме и тоа дека јавното комунално предпријатие нема направено требовање, нема пријавница за тие возила, не прифатило фактури, ниту ги прифатило неисправните метларки кои се предмет на јавната набавка, а добива налог за извршување. Прашуваме зошто предходните раководни лица на јавното комунално предпријатие Комуналец Прилеп не го заштитиле имотот веднаш по констатираната неисправност, не презеле правни действија и не го раскинале договорот за јавна набавка, со што во моментов се товари јавното комунално предпријатие со вредност од околу 100.000 евра. Абсурдот да биде уште поголем, фактурите се со датум од 30.11.2018 година. Можете слободно да ги видите. Тие не се примени и не се заведени со архивски број од страна на јавното комунално предпријатие Комуналец Прилеп, а платниот налог е пристигнат на 1.11.2021 година, односно 3 дена пред да истече рокот од 3 години согласно Законот за облигациони односи или веднаш по завршувањето на локалните избори. Што го побрзало толку добавувачот погубењето на власта на локално ниво, па во краток рок да извршуваат неколку правни действија, со што го доведуваат во финансиски колапс јавното предпријатие, покрај сите натоварени други обврски. Од страна, убаво е да знаете, дека од вработен во Комуналец, задолжен токму за овие прашања, направен е одговор на платниот налог, каде случајно или намерно, истиот е поднесен без адвокатски печат и подпис и како таков е доставен до основниот суд Прилеп, каде судот го отфрла како неуреден. Против вработениот се преземени сите правни действија за одговорност и да знаете, покрената е и кривична пријава. Еве и кривичната пријава. Останува одговорноста за недомечинското и неодговорно работење на претходните директори на јавното комунално предпријатие Комуналец Прилеп, а за која не ја знаеме позадината за ваквата спорна набавка, со која на Комуналец му натоварија основен долг од 4.115.840 денари,
за неисправни метларки, кои не се впишани како основни средства во јавното комунално предпријатие Комуналец, и камата за долгот од 818.160 денари, плюс процесни трошоци од над 40.000 денари, односно, повторувам, безмалку 100.000 евра.